Мислењето е испратено до влада, а во него лога на 4 двојазични страници навел дека обвинителството не доставило податоци за рокот на трајање на истрагите кои со закон се ограничени на максимум помеѓу 6 и 12 месеци. Обвинителството не гира. Преку сообщение го упатува министерот дека оценките за долготрајноста на истражните постапки ги прочитал во стари извештаи на СТИ Департментот, наместо да го види најновиот, со кој се тврди дека роковите не се задолжителни, туку инструктивни и дека обвинителството нема доволно ресурси за истраги. Лога му пререкува на Јовевски за неснимањето на распитите во обвинителството. Во извештајот не постојат податоци за користењето на опремата за визуелно тонско снимање на истражните действија, тоа е снимање и испитување на сведоците и обвинетите, иако Законот за кривична постапка ја уредува ова, можност со цел заштита на човековите права и обезбедување поголем степен на правна сигурност. Но и за ова според кабинетот на обвинителот, гревот не е во тркалезната зграда, туку кај оној што не им дава пари. Ваква опрема е инсталирана во сите обвинителства со проширена надлежност во државата, но незиното користење е ограничено, бидејќи за тоа нема ниту кадровски, ниту материјални услови, а за сите информатички и технички системи во обвинителствата на државата се грижат само шест информатичари. Од тие причини, тонско и аудиовизуелно снимање се користи исклучително во специфични случаи или случаи каде жртви или сведоци се деца, со цел да се избегне двојна виктимизација и исказот да се користи во судска постапка. Обвинителството му порача на министерот својата загриженост за ефикасноста на постапките да ја демонстрира со соодветни квалитетни предлози за законски решенија за надминување на состојбите со долготреност на вештачењата, што е една од најчестите причини за трајањето и на предисражните и на истражните постапки. Министерот пак одговори со пофалби за соработката со обвинителството и со оценка дека мислењето кое е јавно објавено има за цел само да се подобри работата на обвинителството, особено во борбата против корупцијата и организираниот криминал.